Ако се земе предвид дека идејата почна само пред неколку недели, а денес веќе имаме прв настан, односно отварање, значи дека луѓето кои се задолжени за целата оваа манифестација, вработените од Домот на културата Иван Мазов Климе, помогнати од градоначалникот и Советот на општина Кавадарци и домаќините на објектот, си ја завршиле работата перфектно. Сепак за тоа сосем до крај да го констатираме, ќе треба да се проследат сите културни случувања кои ќе бидат ова лето пред нас. А ќе има побајаги настани од сите уметнички гранки. Ќе има за секој по нешто. Театар за деца, целовечерен театар, фолклор, концерти, џез, класика, рок, ликовни перформанси и работилници, театарски работилници, стендап комедии и други активности. Значи, ќе повторам, за сето ова да го констатираме дека сме успеале во реализирање на таа наша идеја, ќе ги проследиме сите овие настани кои што јас ги набројав, а ќе се случуваат некаде до крајот на август. Кавадаречко културно лето. Колку убаво звучи. Манифестација која за прв пат се одржува во нашиот град. По иницијатива на градоначалникот на општина Кавадарци, господин Митко Јанчев, и негова целосна поддршка, а во соработка со Дом на култура, Кавадаречко културно лето ќе биде традиција, повторување и заживување на културата во градот. Посебно на овој дел, велосипедско-пешачка зона Моклиште. Настаните кои ќе бидат дел од оваа манифестација, повеќето се наменети за најмладата популација, вклучувајќи театарски претстави за деца, работилници, перформанси и друго, што значи секој еден може да се пронајде во ова мото, било да е од областа на музиката, театарот, ликовната дејност, фолклор, концерти и слично. Се со една цел, да се доближиме и да ја промовираме културата до секој еден од нас. По втор пат ја организираме манифестацијата Кавадаречко културно лето. Оваа манифестација организираме на моја лична иницијатива како градоначалник и Совет на општина Кавадарци, заедно во соработка со Дом на културата Иван Мазов Климе. Со оваа манифестација сакаме да ги опфатиме сите културно-уметнички дејствија кои што се дел од Домот на културата. И јас како градоначалник на општина Кавадарци, заедно со службите и јавните институции се залагаме за да го кренеме нивото на областа на културата и културно-уметничките настани за оваа манифестација Кавадарци културно лето да стане предводник на културно-уметничките настани во општина Кавадарци. Дека работиме во општината на културата, јасен е показателот и е Винскиот музеј во градскиот парк, кој во време на пандемија има голема посетеност. Со оваа манифестација, Кавадаречкото културно лето ќе опфати програма за сите возрасти, од нашите најмили па се до највозрасните. Инел.